Околу 600 ученици од централното и подрачните училишта на Основното училиште „Славчо Стојменски“ од Виница и нивните наставници го славеа патронниот празник на училиштето. Училиштето „Славчо Стојменски“ е најстаро училиште во Виница, кое слави 90 години постоење. Во присуство на голем број гости го славеше својот патронен празник со свечена академија која ја подготвија учениците и наставниот кадар. Настапија драмскиот, литературниот, ликовниот и другите активи во училиштето, а присутните ги поздрави директорот Горан Иванов. Сите ние овде заедно сме собрани да прославиме 90 години од постоењето на нашето училиште. Нашето училиште има богата и долга традиција и како таква имаме обврска да ги зачуваме воспитно-образовните вредности. И затоа секоја година воспоставуваме нови образовни и воспитни цели. Образовните цели го гарантираат квалитетот, односно стручниот квалитет на нашите ученици. Воспитните цели го гарантираат општо човечките вредности, со цел по излегувањето од ученичките клупи да создадеме зрели, млади, воспитани, образовани луѓе кои што успешно ќе одговорат на предизвиците на новото време. Утрово делегации од училиштето и локалната самоуправа на Виница положија свежо цвеќе на бистата на патронот. На свечената академија од страна на учениците беше промовирана и за прв пат изведена химната на училиштето посветена на патронот, а директорот Иванов во својот говор истакна дека од учениците кои што учат во ово училиште секогаш излегувале добри генерации кои што понатаму со продолжување на школувањето стануваат успешни граѓани на општина Виница.